финишира изградбата на еден од најголемите инфраструктурни проекти во поновата историја на Република Македонија. Наскоро автопат од Демиркапија Смоквица ќе биде готов, најави лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски на својата Facebook страна. Изградбата на автопатот е во должина од 28,2 километри, а инвестицијата е 217 милиони евра. Средствата се обезбедени од буџетот на Република Македонија и ИПА. Целата траса е комплетно асфалтирана. Автопатот е граден со 6 ленти, односно по 3 ленти на двете страни. Има вкупно 6 мостови, 2 тунели и еден мониторинг центар за контрола и безбедност во сообраќајот. Ова представува нов автопат, изграден по сите меѓународни стандарди, а со изградбата на овој дел целосно ќе се заокружи коридорот 10 на ниво на автопат. Останатите автопати кои се во изградба се Миладиновци-Штип, во должина од 47 километри, а вкупната инвестиција е 206 милиони евра. Кичево-Охрид е во должина од 57 километри, а вредноста е 374 милиони евра. Делницата Смоквица-Гевгелија е во завршна фаза, во должина од 10 километри, а вредноста на инвестицијата е 4,2 милиони евра. Делницата Неготино-Демиркапија е во фаза на реконструкција, во должина од 8,8 километри, а вредноста на инвестицијата е 4,9 милиони евра. Делницата Куманово-Миладиновце е во завршна фаза, во должина од 23 километри и вредност од 5,1 милион евра. Автопати кои ќе почнат да се реконструираат се Миладиновци-Куманово во должина од 22 километри и 7,8 милиони евра инвестиција, и Велес-Градско во должина од 20 километри, а проценета вредност од 1 милион евра. Автопати кои се во фаза на проектирање се Гостивар-Кичево во должина од 42 километри и Скопје-Блаце во должина од 13 километри.